Вработени во Центарот за социјална работа Куманово, членови на синдикатот на УПОС, денеска преку собир пред институцијата дадоа поддршка за колешката од Прилеп, која што беше ранета со огнено оружје во просториите на Центарот. Кумановските социјални работници апелираа до надлежните да им обезбедат подобри и побезбедни услови за работа, а нападот врз нив да се третира како напад врз службено лице. По иницијатива на колеги други од цела наша Македонија, со длабока загриженост ја примивме веста за нападот врз колешката од Центар за социјална работа Прилеп, што уште еднаш ги истакнува ризиците на кои се изложени социјалните работници, не само социјалните работници, сите стручни работници кои работат со категорија на најранливи групи. Центар за социјална работа има клучна улога во општеството. Работат со најранливи групи на граѓани, вклучувајќи лица со нарушено ментално здравје, мада тука се вклучени и здравите луѓе кои се незадоволни од решенијата кои ги добиваат, често резултира ситуации кои можат да бидат непредвидливи и опасни, како што видовме, и опасни по живот. Вработените на центрите секојдневно се соочуваат со ситуации на насилство, стрес и психолошки притисок. Овој инцидент е потсетник за сите нас на опасностите и предизвиците со кои се соочуваме секојдневно при извршување на нашата работа, за што и од порано се запознаени надлежните институции. Денес сме излезени на собир да изразиме поддршка до нашата колешка од Центар за социјална работа Прилеп, со надеж дека ќе се опорави што поскоро и воедно да апелираме до надлежните институции да обезбедат подобри и побезбедни услови за работа. Ваквиот напад треба да се третира како напад на службено лице, што во овој случај кај нас не е така. И покрај тоа што сме јавни службеници. Потребно обезбедување во центрите за социјална работа и поради ризиците со кои се соочуваме со секојдневната работа, сметаме дека е неопходно да се обезбеди и додаток на плата, бидејќи работиме со ризична група на луѓе.